тие често користат селективни информации или не ги сообштуваат информациите во форма во каква што треба и со тоа предизвикуваат збунетост дека информациите што ги сообштуваат се такви какви што они би сакале да бидат. Економските информации се екзактни, затоа што ако потекнуваат од приватниот сектор, од микроекономијата, тие постојат, се екзактни. Ако потекнуваат од овие агрегатни или макроекономски индикатори, има надлежни институции што ги пресметуваат. Македонија за среќа нема институции и методологии и податоци што не ги соопштува согласно со највисоките меѓународни стандарди.